Добро вечер и ви благодарам што сте на Канал 5 во Централните вести. Ова се насловит. Обвинител Зоран Заев за двоичното дело Кумање Котов. Припецен оставка отказа со слободова обвинение. Судот пресече. Нема докази дека Заев земал или барал мито. Ако нема и Линденска, нема да има ниту Ерга Омнес. Владата одговори на колебањата на Ципрас. Катастрофална реализација на капиталните инвестиции. Зошто државата не може да ги потроши планираните пари? Работевме во месец април и во месец мај за нивна реализација и процентите денеска се многу повисоки, ќе ги видите. Му ветиле конзилиарно мислење за приватна операција, па се премислиле. 15-годишно момче бара донација за спас на животот. Премиерот Зоран Заев е ослободен од обвинението дека како градоначалник на Струмица побарал подкуп од 160.000 евра од бизнисменот Иван Николов Сачавалиев. Судијата Дарко Тодоровски оцени дека обвинителството не успеало да го докаже делот. Деталите од Михаела Димовска. Обвинител Зоран Заев за двоичното дело Кумање Котов 357 ставка отказа со слободовото обвинение. Согласно член 403 ставка 1.3 во ЗК. Односно јавниот обвинител не докажа надвор со разумно сомневање дека обвинителот го сторил делото за кое се обвинува. Премиерот Зоран Заев се ослободува од обвинението за случајот подкуп, пресуди судијата Дарко Тодоровски. Според него, јавниот обвинител не докажал дека Заев барал подкуп од бизнисменот Иван Николов за купување на градежно земјиште во Струмица. Судијата Тодоровски пред изрекувањето на пресудата читаше неколку сегменти од воведните говори и рече дека со преквалификувањето на обвинението, судот од списите на предметот ги извадил видео снимките и прислушуваните разговори за тоа што за делото за кое што се товари Заев не се предвидени посебни истражни мерки, а сведокот Николов не бил доволно јасен во неговите искази. По завршувањето на рочиштето, премиерот Заев рече дека се чувствува среќен, но и дека очекувал ослободителна пресуда. Травматичен е моментот, но сум среќен заради тоа што добив ослободителна пресуда. Среќен сум заради тоа што конечно докажав мојата невиност и дочекав правда. Мога посакувам тоа на секој граѓанин во Република Македонија при независно судство. Заев побара од институциите јавно да ја објава целата снимка која со три прекини беше прикачена на YouTube, а беше снимена во кабинетот на градоначалникот на Струмица. Немам снимка и барам на некој начин, ако имат право да ја достават, јас ветувам дека јавно ќе ја објавам. Ако не можат да ја достават, јавно тие нека ја објават. На трите пати каде е скратено, точно ќе видат за што станува збор. Овој случај траеше речиси 2,5 години. Обвинението за предметот беше променето на завршните зборови, кога обвинителката Валентина Бислимовска рече дека Заев не примил мито, туку само барал пари од Николов. Пред неколку дена Заев информираше дека неговите адвокати веќе поднале кривични пријави против обвинителите, кои издале наредба за негово следење. На пресудата жестоко реагираа од опозициската ВМРО од ДПМНЕ. Оттаму сметаат дека Заев повторно избега од соочување со правдата. Бројни се заканите, но и наградите со кои власта ги мотивира или заплашува судиите да работат по нејзин терк. Денешната одлука на судот е подценување на севкупната македонска јавност дека не го видела тоа што го виде на снимките на кои Зоран Заев бара подкуп. Денешната одлука на судот е подценување на секој граѓанин кој го слушна сведочењето на оштетениот бизнисмен кој под заклетва тврдеше дека Зоран Заев во својство на градоначалник му барал подкуп за секој квадратен метар земјиште и тоа по 1 евро за црквата, 1 евро за партијата и 1 евро за вице. На обвинувањето одговорија од СДСМ, низ отворена законска и транспарентна постапка се докажа дека подкуп беше случај монтиран од режимот на Никола Груевски и ВМРО ДПМН, да се спречи објавувањето на вистината за Македонија. Времето на притисоци врз судството, монтирани случаи и нарачани пресуди беше одлика на владењето на ВМРО ДПМН и тоа заврши со нивното заминување во опозиција. Започнатиот процес на реформи во институциите обезбедува еднаков пристап до правда за сите граѓани преку независно, професионално и слободно судство, кое работи единствено во спроведување на законите, стои во реакцијата на СДСМ.
Дали и Линденска е временска одредница е клучното прашање што треба да го расчистат шефовите на дипломатиите на Македонија и Грција во четврток и петок на новата рунда преговори со посредство на медиаторот немец. Според многумина, оваа средба ќе биде клучна за исходот на преговорите. Топло-ладно со предлогот Република и Линденска Македонија. Според последните информации кои пристигнуваат од Скопје и Атина, посе изгледа дека некој ова можно решение перерано го погреба. Премиерот Заев денеска кажа дека не можело да постои интелектуалец или политичка партија која би се чувствувала загрозена од ова можно решение. Тој уште еднаш повтори дека промената на уставот не можела да се прави за било кое решение. Јас и премиерот Ципрас целосно верувавме во ова решение. Се надевам дека преспиваат, добро размислуваат, заради тоа што дефинитивно Илинден и нашето Илинденско востание 1944 година нема никакви територијални претензии, ништо не загрозува од страна на Грција. За нас е важно заради тоа што не задира во нашиот идентитет, напротив, го јакне нашиот идентитет, го сочува достоинството и ги постигнуваме условите кои што за нас се важни. А исто така, грчката страна добива ново име, сложено, буквално, добива одредница и добива уставни промени. Јас верувам дека ова е вин-вин ситуација и уште еднаш само ќе кажам, очекувам разговорите да продолжат, очекувам да длабински се разгледат работите во сите страни, за да можеме да му дадеме шанса на овој предлог, кој што верувам дека е решение за 25 годишниот спор. За опозицијата и натаму овој предлог бил неприфатлив и изненадувачки. Слична е ситуацијата и со опозицијата во Грција, која речи се едногласно го отфрли овој предлог, бидејќи според нив тој зрачал со иредентизам, без притоа да влегуваат во детали или анализа зашто е иредентистички. Портпаролот на грчката влада Димитрос Занакополос денес уште еднаш кажа дека го поздравуваат прифаќањето на Ерго Омнес, но дека новото име требало да произлегува од предлозите на Нимиц. Што се однесува до името, не сме стигнати до таму. Секако постојат предлози кои се ставени на маса, но сепак грчката страна инсистира на тоа дека најдобро решение е избор на едно име од оние што ги достави медиаторот Нимиц во неговите предлози. И грчкиот алтернативен министр за надворешни работи Јоргос Катругалос смета дека договорот требало да биде пакет, односно тој да ги опфаќа сите аспекти на проблемот. Секој договор се разгледува како пакет, тоа значи дека ги разгледуваш предлозите еден по еден дел. На пример, името треба да има две карактеристики, треба да го разликува грчкиот и историскиот карактер на нашата Македонија од соседната земја и второ да не содржи елементи на иредентизам. Во меѓувреме интересни вести пристигнуваат токму од Грција, а ги пренесува вестникот Катимирени. Имено во телефонски разговор под председателот на Америка Майк Пенс му кажал на Ципрас дека Соединетите Американски држави целосно го поддржуваат предлогот Република и Линденска Македонија. Вестникот уште анализира дека ово име, но без соодветен превод на англиски јазик, била основа за преговорите меѓу Димитров и Кодзијас со медиаторот Нимиц оваа недела во Њујорк. Познавачите велат дека токму средбата во Њујорк ќе биде клучна за преговорите. Поред министерот за надворешни Димитров не е можно секое решение да биде ерго омнес, односно да биде употребувано според желбата на грците. Според него, колку што пошироко се инсистира да се применува новото име, толку Македонија има поголема слобода да го избере кое ќе биде тоа. Доколку се инсистира за Нова или Горна Македонија, тогаш преговорите ќе се вратат во фазата Виена-Охрид, кога се разговараше за опсегот на употребата. Познавачите пак веруваат дека наредниве денови ќе има засилен меѓународен притисок за затварање на овој повеќе десенински спор. Грчкиот министер за надворешни работи Никос Кодзијас од денеска е во посета на САД. Преговорите за името ќе бидат во фокусот на разговорите. Кодзијас денеска ќе се сретне со новиот американски државен секретар Майк Помпео, а претходно ќе оствари средба и со помошникот државен секретар за Европа Вес Мичел. Утре Кодзијас ќе се сретне со советникот за национална безбедност Џон Болтон, а во среда и со генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутиереш. По посетата на САД и преговорите во четврток и петок, Кодзијас дипломатската турнеја ќе ја продолжи во Брисел, а оттаму во Германија. Левица поднесе кривична пријава против премиерот Заев за изјавите дека и Линденска Македонија е прифатливо решение. Тие бараат обвинителството и него и министерот Димитров да ги гони за дела против државата. Премиерот Зоран Заев ја доведе Македонија во подчинетост со прифаќање на ерго омнес решение за спорот со името и заложбите дека ќе се стори се за да се оствари ова сценарио, велат од политичката партија Левица.
Димитар Апасиев денеска заедно со членови на партијата до основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против премиерот Заев за нарушување на уставниот поредок на државата. Бараат од обвинителството да отвори случај во кој ќе биде опфатен министерот за надворешни работи Никола Димитров поради неговата изјава дека се залага за вакво решение. Сметаме дека на средбата која што се одвива на 17 мај со прифаќање на ерго омнес решение и со давање де факто признание дека на странски државник, дека ќе се стори се што е во моќ на премиерот таа идеја да стане официјална државна политика, Република Македонија е, и се подриени низините меѓународни позиции во преговарачкиот процес и е нанесена штета, односно е доведена државата во зависност од позиција на друга држава. Оделинденска пак вела дека владата на Република Македонија предводена од премиерот Заев работи исклучува во интерес на државата и незините граѓани, согласно уставот на земјата. Премиерот Заев предводејќи ја владата и државата работи исклучува во интерес на државата и граѓаните, согласно уставот на Република Македонија. Владата верува во владењето на правото и во таа насока секој граѓанин, политички субјект, невладина организација има право да поднесува представки и други судски акти пред органите. Реагираат и од владеачката СДСМ. Вела дека раководството на Левица действува против стратешките интереси на Македонија во намерите земјата да се откаже членството во ЕУ и НАТО. Додаваат дека председателот на СДСМ Зоран Заев, како премиер на земјата, работи во интерес на граѓаните и државата во насока на остварување на целта за интеграција во европското семејство. На потек е основното јавно обвинителство кое треба да одлучи дали ќе ја процесира пријавата на Левица и ќе покрене истрага. Драматичниот викенд кој донесе многу пресврти во преговорите ќе биде во фокусот и на денешната самовистина со Мирјана Трпческа. Мира, добар вечер и ајде кратка најава за емисијата. Така, Борче, како што кажа и ти, по обзнанувањето на предлогот кој е една опција која што би можела да доведе до решение Република Линденска Македонија, објавено од страна на премиерот Заев, денеска во првото издание на самовистина за оваа недела во ТВ дуелот ги носиме Стојанче Ангелов од Достоинство и Александар Пандов, политичкиот аналитичар. Секако дека ќе поразговараме и за другите актуелности, но овој предлог со цел предлог за надминување на спорот со името секако ќе биде во фокусот на оваа дебата. Гледајте не. Така, Мира, ти благодарам. Само вистина веднаш по завршувањето на овие вести. Петнаесетгодишно момче го очекува операција од тумор од која му зависи животот. Од клиниката за неврохирургија прво му ветиле конзилиарно мислење, па потоа се предомислиле и решиле самите да го оперираат. Семејството нема верба и бара помош од граѓаните. Сторија на Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Златното момче од специјалната олимпијада, 15-годишниот Филип Петровски, чека виза за живот. За неговата судбина зборуваше неговата мајка со надеж дека денешниот полуматурант за 4 години ќе слави матура. На својата 5-годишна возраст ја добива диагнозата тумор. Со операција е изваден дел. По 10 години потребна е нова операција, но хирургот кој го оперирал заменал во приватна болница. Ние поднесовме барање за конзилиарно мислење, бидејќи докторот рече дека е најдобро да го оперира тој што го оперира. Затоа побаравме конзилиарно мислење да ни дадат, нели од тројица доктори подпишано, за да фондот за здравство ни ги исплати парите што треба да ги платиме во Систина. А покрај него, значи покрај тој доктор што разговаравме, јас разговарав и со директорот на неврохирургија, истата констатација дека е најдобро да го оперира тој што го оперирал. Јас му кажав и дека докторов не да не прифаќа, него вели дека е најдобро за моето дете, значи најдобро да помине операцијата е да го оперира докторот што го оперира. Тоа го кажа и директорот. И рече дека ќе се заземе за нашиот случај да добиеме конзилиарно мислење. Меѓутоа, утредента кога отидов, ми рече дека комисијата решила тој доктор да го оперира. Семејството нема пари, а сега ниту верба со променливите ставови на докторите. Операцијата во болницата чини 7.000 евра. Кога прашав во службата дали има второстепена комисија, тие ги кренаа рамениците. И јас стварно не знав кај да одам. Затоа се решив на ваков чекор, значи мора да се изнесе вистината, не може некоја комисија, ако неколку доктори од истата клиника се сложиле дека е најдобро да го оперира докторот што го оперирал, дека може да најдобро да ја направи операцијата за моето дете, тогаш не гледам причина зашто да не ми дадат конзилиарно мислење. Петровски бараат помош за донација во семејството, работи само таткото на Филип.
Донациите може да се дадат на жиро сметка Стопанска банка 200016874388 на име Томче Петровски. Факт е дека капиталните инвестиции во буџетот слабо се реализираат на почетокот од годинава, признава вице-премиерот Кочан Јушев. Причините ги гледа во неподготвените проекти и неефикасните тендерски постапки. Слаба реализираност на капиталните инвестиции. Додека минатата година во првите три месеци изнесувале 52%, оваа година тие изнесуваат само 7%. И покрај тоа, вице-премиерот Ангјушев уверува дека до крајот на годината ќе се реализираат 80% од планираните 400 милиони евра за капитални инвестиции. Капиталните инвестиции во буџетот на почетокот на оваа година слабо се реализира од повеќе причини. Пред се, од неподготвени проекти, од неефикасни тендерски постапки и она што можам да ви убедам, дека ние посветено работевме во месец април и во месец мај за нивна реализација и процентите денеска се многу повисоки, ќе ги видите на завршетокот од вториот квартал, дека тие ќе бидат повисоки. И првиот финансиер Тевдовски оптимист дека состојбата ќе се подобри, вели дека секојдневно прави притисок за реализирање на капиталните инвестиции. Мислиме дека веќе ќе почне да имаме и први резултати во поглед на реализацијата на капиталните инвестиции. Јас сум оптимист, бидејќи ако се сеќавате минатата година, најголем дел од капиталните инвестиции беа реализирани во последниот квартал и тогаш успеавме да оствариме највисоко ниво на капитални инвестиции во Македонија, некаде од скоро 20 милиарди денари. Првиот човек на Ману Таки Фити смета дека капиталните инвестиции се извонредно значени и треба да бидат приоритет. Клучно според него е Министерството за финансии и другите владени институции да изградат капацитети за добро менаџирање. Едно е да ги планирате, друго е да ги реализирате. И секогаш имало проблем со реализација токму на капиталните инвестиции кои инаку апсорбираат големи буџетски средства. Зошто е тоа така? Па тоа е така затоа што упатува дека немаме доволна способност во јавната администрација за менаџирање на овој тип на инвестиции. Тука е битно ова што претходно беше споменато. Значи треба добри физибилити студии. Треба однапред да се предвидат низа работи внатре во проектите кои што можат да ги пролонгираат проектите и да ги поскапуваат. Академик Фити посочи дека во земјава има многу ниска ефикасност на јавната потрошувачка, мерена според ефектите што ги дава врз бруто домашниот производ, односно врз динамиката и квалитетот на економскиот раст и развој. Министерот за јавна администрација Манчевски ветува реформи во администрацијата. Синдикатот пак бара поголеми плати. Заедно дебатира какви измени на законот се потребни. За нас како синдикат неприфатливо е. Според последното истражување на Фондацијата за демократија на Вестминстер, над 50% од административните службеници да земат плата под републичкиот просек. Затоа баравме и ќе бараме во една синдикатот активно да учествува во креирањето на политиката на платите во јавната администрација. Наша цел е преку соодветни измени во законот да дополнително го зајакнеме. Ја зајакнеме деполитизацијата на администрацијата согласно соодветна и правична застапеност, како и пред се оно што го кажав, професионализација на високите раководни структури, за да немаме прашања, дебати, кои што ги имавме бројни изминати во неколку месеци, за на кој основ е овој разрешен, на кој основ е овој назначен. Факт е дека јавниот сектор, кај што припаѓам и ја работам во јавниот сектор, со недоверба го прифати законот за вработени во јавен сектор, ние четири категории, реагираше здравството, реагираше образованието, реагираа луѓето, зошто ни треба тоа. И врз основа на тој законот за администрација исто така реагираа административците, бидејќи имаше пренормираност по мене. Со консензус и двотретинско мнозинство, Анита Ангеловска-Бежовска е избрана за нов гувернер на Народната банка. Денес кинако истекува и мандатот на актуелниот гувернер Богов, па досегашната вице-гувернерка веќе утре ќе стапи на функцијата. Македонија од незиното осамостојување за прв пат доби жена гувернер. Власт и опозицијата едногласно одлучија нов гувернер на Народната банка да биде Анита Ангеловска-Бежовска. Народните избраници од коалициите на СДСМ, ВМРО, ДПМН и ДУИ со 81 глас за и ниту еден против, клучот од сефот со народните пари кој досега беше кај Димитар Богов за наредните 7 години и го предадоа на Ангеловска-Бежовска. Прв пат
после пет гувернери имаме жена која што е предложена за гувернер. Покрај тоа што Анита Ангеловска Бежовска е професионалец, докажан и експерт, и сметам дека добро ќе се снајде на оваа позиција со оглед на искуството кое што го има. За СДСМ, консензусот за изборот на новиот гувернер ќе овозможи континуитет во професионалната кариера на Ангеловска Бежовска и е доказ дека е направен вистински избор, и ДУИ го поддржа предлогот на председателот Иванов. Народната банка на Република Македонија ќе го добие вистинскиот човек кој и понатаму ќе работи во интерес на граѓаните на Република Македонија. Дипломираниот економист со титула доктор на науки од Економскиот факултет во Љубљана, Ангеловска Бежовска, веќе 8 години е вице-гувернер во НБРМ, задолжена за областите монетарна политика, истражување и статистика. Родена е во Гетеборг, Шведска во 1971 година и е мајка на три деца. Во незината биографија стои дека одлично го зборува англискиот јазик, а знае и руски, италијански и шведски. Во анкетниот лист пријавила дека има три стана: автомобил, хартија од вредност и кредит. Договорот за реконструкција е готов, а новиот владин состав утре ќе биде доставен до собранието, најави премиерот Зоран Заев, но не сакаше да открие кои се новите имиња во владата и во кои ресори. Реконструкцијата логично да ја предложам утре од Сабајле, зошто логично? Заради тоа што денес од пресудата не знаев дали ќе има цела влада или ќе треба да предложам реконструкција. Јас сум подготвен, имињата се утврдени. Утре, наутро, верувам дека ќе ги собереме CV-јата, автобиографиите на сите кандидати за министерските и за замени министерските места и ќе ги процесуираме до собранието, со надеж дека до крајот на месецот парламентот ќе ги стави на дневен ред за да ја докомплетираме владата. А на својот веројатно последен ден како министер за образование, Рената Десковска ја промовираше стратегијата за образование за периодот 2018-2025. Јас не се откажувам од реформите, бидејќи тоа се реформи на владата, значи не се лично му или на било кој поединец. Како влада ќе стоиме сите заедно и ќе даваме поддршка на реформите во сите области, вклучувајќи и го образованието. Мислам дека толку се интензивира што веќе денеска не се ни на ниво на спекулации. Адвокатите во случајот Титаник почнаа со воведните зборови. Побараа ослободителни пресуди бидејќи сметат дека обвинетите не сториле ниту едно кривично дело. 6 часа адвокатите на обвинетите за изборни нерегуларности образложуваа како ќе докажат нивната невиност, со каква одбрана ќе се служат, ќе кажат и наредниот понеделник кога продолжува судењето Титаник. Оспоруваат што од споменатите 2800 СЈО има 190 сведоци. Треба да појасни кој е принципот на избор на овие луѓе кои што се тука. Едноставно, премногу лица сака да исфрли од постапката. Адвокатите оптимисти ќе докажеле дека дело од обвинетите не може да бидат осудени. Премиерот, односно председателот на влада, ако вие имате некој на кого му е доверена де факто управувањето со државата која што е влада, да тврдите дека тоа извосторничко здружение на вистина не иде. Без да обезбедите реални и конкретни докази. Се бара конфискација без имотна корист. Од кого, што и како. На предходното рочеште специјалното обвинителство ги имаше воведните говори. Според обвинението на СЈО, во мај 2011 година, Груевски, Мартин Протугер, Кирил Божиновски, Јана Киевски и Јанкуловска создале група во која целта била вршење на кривични дела против изборите и гласањето за време на предвремените парламентарни избори во 2011. Грчките власти уапсија 4 лица за нападот врз градоначалникот на Солун Јанис Бутарис. Осумничените се на возраст меѓу 17 и 36 години и се обвинети за тешки телесни повреди и прекршување на јавниот ред и мир. Според грчките медиуми, тие се изнесени пред јавен обвинител. Градоначалникот на Солун пред судот ќе се појави како физичко лице, жртва на нападот.
Тој поднесе и тужба против неидентификувани лица и ќе биде сослушан како сведок. Градоначалникот на Солун беше нападнат со клоци и удиран по целото тело за време на церемонијата во чест на грчките жртви, убиени од турците за време на Првата светска војна. Еден од осомничените наводно пред судот изјавил дека е лут поради изјавата на Бутарис за пријателските односи со Турција. Вулканот Килауеа на Хаваите станува се поопасен откако реки течна лава се слеа во водите на Тихиот океан, а растопените камења продолжуваат да нанесуваат штета на големиот остров. Локалните власти предупредија дека вулканската лава која влегува во океанот представува опасност за белите дробови, за кожата и очите. Килауеа веќе две недели ослободува опасни гасови во околината на вулканот, а текот на лавата уништи многу домови и го принуди локалното население на евакуација. Тоа беше и последната информација во Централните вести. Останете тука со само вистина. Имајте пријатна вечер.